Полстар, на кој никако да му тргне со посакуваното темпо, се подготвува за престојното воведување на царински давачки за кинеските возила во Европа. За таа цел, дел од производството ќе биде префрлено во погоните на Волво во сојузната американска држава Јужна Каролина. Компанијата располага со супермодерни погони во Кина, а се користат и капацитетите на матичниот Гили и на Рено Самсунг во Кореја. Така, во иднина, луксузниот кросовер Polestar 3 во Европа ќе пристигнува од Америка, а за атрактивниот Polestar 4 одлуката сѐ уште не е донесена. Според плановите на раководството се очекува 40% од продажбата, која лани се искачи на само 55.000 возила, да биде пласирана во Европа. Амбициите на компанијата се производството идната 2025 година да порасне на преку 150.000 возила.